Министерството за правда не помилува, може само да даде препорака за намалување на казна од 1 до 6 месеци, а потоа таа препорака оди кај комисијата на председателката на државата, појаснува министерот за правда Игор Филков. Прашан какво мислење испратиле до комисијата за помилувања, по жестоките реакции во јавноста околу последната одлука за помилување осуденици, меѓу кои има и водачи на криминални групи. Филков вели дека нивниот член во оваа комисија немал право на глас. Не одговори конкретно дали одлуката ја смета за скандалозна и дали некој треба да понесе одговорност, но цени дека треба да се направат одредени промени во комисијата, без да прецизира какви. Институтот помилување е многу битна работа во државата. И не смееме да дозволиме да биде предмет на дневно политички игри и препокување. А нас тоа ни се случува. Еднаш веќе осудени лица треба да ги упатиме на ресоцијализација. Не можеме повторно да ги судиме во јавност. Не можем јас да побарам. Има тамо член 11 кој што е многу јасен и кој што кажува кој што може да прави. Оно што јас како министер за правда сметаме дека може би е време да дојде до одредено освежување во комисијата. Од СДСМ и денеска побараа одговори од ВМРО-ДПМНЕ и председателката Силјановска Давкова, кој ги нарачал како што велат скандалозните помилувања на наркобосови. Ја повика председателката да не се крие зад комисијата за помилувања и јавно да соопшти како ја донела одлуката за помилување на осуденици од криминални групи. Несериозни се изјавите дека не знаеле кого помилуваат, тоа е навреда за граѓаните и подценување на нивната интелигенција. Силјановска Давкова има обврска да излезе пред граѓаните и да ги презентира сите информации, документи и мислења на комисијата, на Министерството за правда, на сите кои биле презентирани и да одговори на едно клучно прашање. Зошто токму овие лица, опасни криминалци, беа изборот да се помилуваат? Откако вчера доцна попладнето, Силјановска Давкова свика итен состанок со членовите на комисијата за помилувања. Одвила водно и денеска нема информација од исходот на средбата и дали нешто било одлучено. Инаку на последната листа помилувани од председателката беа десетина осуденици, меѓу кои водачот на скопскиот клан Барон, Акиф Равмановски, познат како Акиф Јусуфи, кој издржуваше казна за поседување нелегално оружје. Тој вчера на излегување од затворот Идризово, веднаш беше вратен за решетки поради сомнежи за вмешаност во друго кривично дело, односно пукањето од пред десетина дена во Скопски чаир, во кое едно лице, припадник на кланот Грчец, беше тешко рането.